Правите три работи: ретуширате минато, бржувате војна, радикализирате реалност. Викате: „Еј, погледни колку бараат од нас, мораме да се војуваме се, ова не може да се издржи.“ Кога е гласана независност на Северна Македонија? Северна Македонија е наследник на Република Македонија. Кај пише тоа? Кај го пише тоа? Ја го слушнав Таче дека Република Северна Македонија добила 1991 независност. У било кој учебник по историја ти пише Република Македонија добила 91 независност. Тоа не е ретуширање на историјата? Цар Самуил, чив херој бил? Цар Самуил. Да. Ја мислам дека бил на бугарите. Ова не е ретуширање на историјата? Како си учел ти у четврто одделение? Дали учевте дека Самуил е цар на бугарите? Не. Како дозна сега дека е бугарски цар? Е интернет. Па, 45-та Македонија се ослободила од кого? Од фашистите. Од кои фашисти? Од шведските фашисти? Види, која власт од 41 до 45-та била тука, ја поробила Македонија? Фашистичката бугарска власт, да. Зашо не ќеш ти да влеземе во Европска унија? За кого е проблем тоа? Па за бугарите. Според нивната историја, сами ние сме се нападнале и они дошле не ослободиле. Бориме да не биде така. Ти сакаш побрзо да влеземе во Европска унија или поспоро? Побрзо. Е, па ајде да прифатиме дека сами сме се поробиле 45. На кој јазик збориш сега ти? Јас зборам на македонски јазик. Како тоа? Па ти си последната пречка за влез во ЕУ. Прашање на време е кога ќе речеш дека македонскиот е дијалект на бугарскиот. Дека дедо ти сам себе се окупирал. Кога би биле расипани само за вас, ја не би имал проблем. Ти викаш не, јас ќе признаам дека е Самуил бугарин, ама ќе признаам и у име на Сашо, и у име на Гоце, и у име на Перо. Вашиот курварлук ни го проектирате на сите. Ти сакаш у НАТО, така? Ништо не те спречува да си земеш бугарски пасош и да идеш у Софија. Ама не, ти мораше мене да ме натераш у НАТО. Утре мои деца треба да идат заради твојата глупост, боиште за некоја земја што на карта не знаат да ја најдат. Ако нешто од НАТО-то искочи лошо по моите деца, вашите деца ќе ги барам ја. На Најческа, на сите тие што ми викаат: „Леле, колку е убаво НАТО.“ Некогаш во светот мора да ти се случат тебе лоши работи за да сватиш за што пропагираш.